Ono što bih sakala da kažem je da ova debata se organizira во inicijativata na Агенцијата за медиумски и аудио-визуелни медиумски услуги, кои што втора година поред во рамки на мрежата за медиумска писменост ја организираат инициативата Денови на медиумска писменост. Но истовремено, веќе трета година во рамки на проект на Европската Унија, Институтот за комуникацијски студии во рамки на проектот писменост за вести, дигитална писменост, што го раководат партнерите Македонскиот институт за медиуми и синдикатот на медиумски работници ја организираат така наречената недела против лажните вести. Значи, овој настан, заедно со уште неколку други изминати обуки, семинари, што ги имавме за лажни, за борба против лажните вести, односно дезинформацијата, ја организираме трета година поред. Меѓутоа, јас не би должила многу, гледам има доста учесници кои што верувам дека очекуваат да слушнат многу интересни моменти за она што сите нас не обкружува. Меѓутоа, пред да им дадам збор на нашите соговорници, јас само би кажала дека неколку поенти за навиките на корисниците на социјални мрежи, кои што Институтот за комуникацијски студии направи едно истражување во однос што најчесто правиме сите ние во Македонија, зборувам, на социјалните мрежи. Односно, од каде најчесто се информираме, дали се тоа традиционалните медиуми или новите медиуми, како од кои мрежи најчесто ги користиме и последниот момент е она што е многу актуелно, барем за нас, она што го работиме, колку умееме да препознаеме дезинформации додека се информираме. Јас само накусо би споменала неколку поенти, склучните поенти би ги ставиле на веб страницата. Значи, еден кус вовец само од неколку минути би одземала, тоа најчесто би кажала, најмногу би кажала дека нашата публика најчесто се информира од телевизија, значи 50% од испитаниците се информираат од телевизија, нешто помалку споредено од пред 2018 година. Меѓутоа, оно што е интересно е дека како што се намалува старосната граница, расте возраста на информирање преку социјални мрежи, односно младите имаат поголема тенденција да се информираат онлайн од толку традиционалните медиуми. Најчесто пристапуваме од мобилен телефон, па потоа следува лаптоп и најмалку од десктоп. Интересно е дека младите од 15 до 24 години, значи средношколците, интересно за нив, дека интернетот го користат за забава, тоа е некој 50% од нив, наспроти речи си една половина од испитаниците, кои што се на возраст од повеќе од 65 години, кои што како главна цел за користење на интернетот име, нели, за да се информираат. Најпопуларни мрежи, верувам, предпоставувате кои се. Facebook и Instagram најмногу се користат во Македонија. Инстаграмот најчесто го користат младите на возраст од 15 и 24 години, а речиси половината од нив поминуваат помеѓу 1 до 3 часа дневно. Нешто постарите се повеќе љубители на Facebook. Facebook е популарен за генерациите, значи над 25 години. Речи се 40% од корисниците меѓу 24 и 33 години и 34 до 45 години поминуваат меѓу 1 до 3 часа на Facebook. Значи тоа се најчесто тоа нашата публика, нашата генерација, професорите. Значи повеќе љубиме да сме на Facebook. Имаме оно што би сакала да го напоменам и што е многу важно кога зборуваме за медиумска писменост е дека имаме разочарувачки резултати кога станува збор колку умееме да ги провериме вестите. Една четвртина од испитаниците се изјасниле, внимавајте, дека никогаш не бараат дополнителни информации кога ќе прочитаат некоја вест,
Значи, тоа се нека 25% од испитаниците, а пред две години сме имале 17% на ова, а на прашањето проверувам кој е изворот на веста, повторно имаме, речиси, една четвртина кои никогаш не го проверуваат изворот на веста, меѓутоа, ако е за утеха, имаме некое благо поместување дека е пораснал процентот на оние кои понекогаш проверуваат. Сметам дека ова се доволно интригирачки, заинтригирачки, доволно провокативни наоди за да ја продолжиме нашата дискусија. И накусо би пред да ја дадам збор на Рамиза, би кажала накусо дека летово имавме неколку активности и социјални експерименти со млади луѓе, од кои што побаравме да ни опишат какви се нивните онлайн навики и што заклучува од тие експерименти. Да не зборам многу, би дала збор на Рамиза Рамадани, која е ученичка во Средното медицинско училиште. Увелирам се. Ви благодарам. Јас најпрво би сакала да почнам да зборувам за младите на социјалните медиуми. Несвесно или пак свесно, ние целиот ден го минуваме на телефон, пред компјутер, телевизор, што навистина е засрашувачки. Ние буквално заборавивме на реалниот живот и живото што се случува околу нас. Интернетот е како карцином кој што се шири низ нас и влијае штетно врз нас. Јас често во друштво се расправам на истава тема, затоа што седиме заедно, а немаме тема за разговор, не се погледнуваме, на нашите лица само светат екраните на нашите телефони. Знам мои врсници, кои што социјалните медиуми ги гледат како мене. Кога велам како мене, сакам да кажам дека не се обседнати со нив. Јас мојот ден повеќе сакам да го поменам во друштво со позитивни луѓе, да комуницирам со нив, со моето семејство, некаде во природа, на прошетка. Сакам да споделувам идеи, мислења во друштво. Едноставно, сакам да ми биде забавно. Јас не викам дека не користам социјални медиуми, нормално. Следам број селебрити, сакам да се слушам на Snapchat, сакам да читам факти, но не обожавам да споделувам мои фотографии, сакам да лайкнувам и шерувам тоа што мене ми се допаѓа и тоа што мислам дека вреди да го видат моите пријатели. Обавезно напоменувам дека мора да мислиме на тоа што го споделуваме затоа што тоа останува зачувано некаде трајно и мора да мислиме на нашата заштита онлайн. Често периодов го слушаме зборот дезинформација. Дезинформациите постоели и ќе постојат за секогаш, тоа не можеме ние да го смениме. Јас ја мојата доверба ја пружам на одредени медиумски страници, например, Facebook страницата на телевизија Сител или пак телевизија Глоби. За жал, денес дезинформациите се шират побрзо од точните информации. Секогаш јас го поставувам истото прашање, каде е мудроста на младите? После 20-30 години, на што ќе се сеќаваме ние, на која младост? На младоста која што ни помина ни социјалните медиуми, или пак среќни лица со насмевки само на стиките, на сторињата и на фотографиите, ништо повеќе. Вистина е, но е премногу тажно. Не смеме да дозволиме нашата младост да помине вака според мене и треба секој од нас да седе да разговара со нашите родители, со постарите генерации, со нашите дедовци, баби, да ни опишат нивната младост, како нивната младост поминала. Може би секој од нас ќе свати колку ни опропастена младост, а за тоа сме ние самите виновни. Ви благодарам. Благодарам. Доволно провокативна дискусија, која што на некој начин се совпаѓа со овие наоди што ги добивме од истражувањето. Следна би ја повикала Ана Попризова, која што е долговодишен психолог во Скопската гимназија Орце Николов. Ана, вие го следите одблизу образовниот процес. Можете ли да ни кажете, еве гледаме, нели, тоа е нашата реалност, медиумите се тука, што забележувате вие како стручно лице, дали има промена на комуникацијата меѓу младите од кога се појавија, нели, овие чуда, и дали може би им посочиле каде сето ова води? Да, добар ден на сите.
Јас, еве, она што можам да го кажам на почеток е дека генерацијата што сега се средношколци практично е изложена или е од своето раѓање со социјалните мрежи и тоа секако дека ги менува луѓето, ги менува младите и тоа е нешто што ние мора го земаме во обзир. Значи, тие од кога се родени живеат на социјални мрежи. Она што во училиште го забележуваме е дека младите се групираат, тоа што е типично за возраста, меѓутоа секој си го држи телефонот во рака и секој си го гледа, си скрола, нели, што се случува, а многу малку има гледање во очи и многу малку има директна комуникација. Тоа е она што јас го забележувам како промен. Они сега не име проблем да учат преку телефон, да читаат книги од телефон, дури еве сега ја следат и наставата од телефон. Оно што мислам дека е значајно да го искоментирам е дека практично сега целиот социјален живот е префрлен на социјалните мрежи и се одвива онлайн. Многу повеќе се присутни на мрежите отколку што се одржува тој жив контакт. Значи, практично комуникацијата е посредно се случува. И сега, што се некои ефекти од ова е најпрвен дека целата оваа ситуација влијае на добросостојбата на младите. Се забележува, студиите покажуваат изголемена депресивност, изголемена анксиозност, негативна слика за себе, се зголемува и телесната тежина и поприсутна е осаменоста кај младите. И сега, како доаѓаме до тоа, која е последицата или зошто се случува ова? Значи, најпрвин заради тоа што е посредна комуникацијата, доаѓа до некако социјалните вештини што се типични да се развиваат од помала возраст, меѓутоа многу се значајно како ќе се структурираат и развиваат во адолесценцијата, тие се развиваат сега поинако. И зошто? Затоа што додека гледам на екран, јас не сум свесна за телесниот израз многу често на соговорникот, бидејќи се случува преку емотикони, преку слики, преку гифови и така натаму. И фацијалната експресија, некогаш сме, нели, ние сега можеме и со затворени екрани да ја држиме дебатата. Ова како ефект има, значи како последица е менување на социјалните вештини или на некој начин не се развиваат во доволна мера. Значи, комуникацијата се случува, не се случува во реално време, че како следна работа. Јас ке напишам, па чекам да ми одговори некој и ова како последица доведува да и во процесот на комуницирање настануваат промени, бидејќи живата комуникација си носи една изложеност на таа комуникација. Јас кажувам нешто, па добивам за возврат фидбек. Сега тоа е изменето и не знам кои ќе бидат последиците, меѓутоа е факт дека се констатира. На тој начин јас учам ја одложувам анксиозноста од одговорот. Значи, јас некој ќе ми напише нешто, па ја имам време да одговорам, па ќе размислам, ама тоа не прави помалку вешти во социјалната комуникација. И она што е повторно следи е дека кога нема жива комуникација, многу полесно можеме да бидеме и агресивни и да навредуваме и да повредуваме други, затоа што она што не спречува во реалноста е токму ефектот кога јас некому ќе му се изразам со агресивни зборови, ќе го навредам, ќе го омаловажам, треба да се соочам со реакцијата на другиот. Сега ја нема таа реакција на другиот и она што го гледаме е дека многу често е присутен сајбербулингот, токму заради тоа што
Некако како да младите не ја ни сваќаат тежината на изречениот збор, затоа што не се случува во живо, затоа што сум помалку одговорен за зборовите што ќе ги кажам, ако се напишани. Исто така следна работа што мислам дека е многу важна е она на припадноста и имиджот на групата. Тоа е типично за адолесценцијата, е сега која форма ја добива, нели, посебно девојчињата имаат голем социјален притисок за тоа како ќе се представат на социјалните мрежи. Тоа е големува анксиозноста, како ќе изгледам, како да се фотографирам, која фотографија и така натаму. А практично таа припадност во групата или имиџот сега ми се мери преку бројот на лајкови што ги достигнувам во текот на денот или во текот на, не знам, неколку сати. И тоа ја зголемува напнатоста и на некој начин посветеноста, времето што го поминувам на социјални мрежи или подготвувајки се каква фотографија ќе ставам или каков настан или кај ќе се чекирам. Значи, тоа е еден додатен притисок на кој што се младите изложени, а не верувам, може би, ни самите колку се свесни, нити па ние возрастните, односно околината. И она едно чувство на хиперконектираност. Значи, постојано се случува нешто, постојано некој постира на сите мрежи, во секое време од денот, и тоа кај младите прави чувство дека постојано нешто се случува. Ако постојано нешто се случува, кај сум јас во однос на тоа? И многу често се случува да тие се чувствуваат поосамени, значи, затоа што имаат лажен впечаток дека многу работи се случуваат, дека на другите им е подобро, дека другите се стално среќни и задоволни, дека само нив им е тешко или не се чувствуваат добро или немаат потреба да бидат толку присутни на социјалните мрежи. Значи, ова се некои ефекти кои што првично јас од еве некоја пракса или комуникација со децата ги забележувам. Исто така има ефекти врз релациите. Знаете дека адолесценцијата е период кога првпат се формираат релации, врски, се први симпатии, први љубови и така натаму. И сега тоа ставете го само на социјални мрежи. Значи, може да се случи да вие, не знам, комуницирате со некоја личност, па споделите и нешто лично и интимно, и утре сте блокирани од некога. Значи, немате никаква контрола, нити можност да разберете зошто и како, или оно што е, мислам, најголем извор на анксиозност кај младите, вика, ме остави на син. Значи, кога они ќе напишат нешто и очекуваат на тоа да им биде, нели, возвратено на некој начин, а нема одговор од различни причини, и тоа е многу често извор, генератор на тага, на анксиозност, на напнатост и така натаму. Благодарам. Ана, ќе продолжиме понатаму. Вистина намитнавте интересни поенти. Намалена социјална вештина, еве предизвикувачки за другите што би сакала да ги слушнеме нивните мислења, намалени социјални вештини, притисок за како за нашиот онлайн имидж, хиперконектираноста која што впрочем е на некој начин и темата на оваа денешна дебата, зашто ни е потребна медиумска диета. Ама иако, нели, јас лично, зборот диета, јас и тој збор не одиме баш многу заедно под рака. Стефан, може ли да ни кажеш, ти беше, го прифати нашиот предизвик да бидеш, да абстинираш еден ден без било какви медиумски надразби, така да ги наречам. Значи, да ставивме еден ден без телефон, без интернет, без медиуми, без филмови, без книги, без ништо. И како се чувствуваше? Издржа ли да посегнеш по телефонот и кои се твоите впечатоци? Добар ден на сите. Ке почнам со
одговорот кој мајка ми го даде на прашањето на брат ми, што значи детоксикација, баш тогаш кога го правев овој детоксикацијски ден. Таа кажа чистење од отрови. И буквално така се чувствував. Како да се случува една целосна преобразба на мојот ден, на моите вообичаени денови. Значи, ги обновив на еден начин односите со моите родители, со брат ми и воопшто со целото семејство. Можев повеќе да се посветам на тоа што беше пред мене и да реагирам во исто време, наместо, како што каже и професорката Побризова, одложена реакција преку на тој начин на со онлайн комуницирањето. Можев директно да сум присутен во моментот и да можам да едноставно да знам како да се однесувам без притоа да во позадина во умот да имам како ќе реагира соговорникот, дали ќе погрешам нешто, дали ова сум го кажал на правилен начин или нешто слично. Утрото почна така потешко. Знаев дека ќе морам да го почнам денот без телефон, без компјутер, без интернет, без радиотелевизија и беше тешко. Имав многу моменти каде што едноставно само сакав да го вклучам тоа копчето за Wi-Fi да почнам да го користам телефонот. За среќа тоа не се случи. И како што течеше денот, пополека почна да ми се вртат прашања во главата, дали пропуштам нешто, што мислам дека е едно од главните прашања кои што го чувствува секој кој што може би искуси оваков ден. Дали пропуштам нешто, што се случува во животот на другите, а во кој ја не сум вклучен. И тој еден страф од пропуштање, дали му е под некој потребна моја помош, дали другите се чувствуваат подобро од мене, дали се поминуваат позабавно или поинтересно од мене. И тие некои работи придонесува кон да се развиваат тие прашања во мојата глава, меѓутоа, како што течеше денот, сватив дека се повеќе и повеќе учим од природата. И тоа што го забележав е дека имам на тој ден имав некако поизострено чувство на сензитивност на тоа што се случува околу мене. Некако небото беше посино, сонцето поинаку се движеше, ги слушав и ги чувствував животните во природата, затоа што тој ден го поминав на прошетка низ Македонија. И може би и тоа придонесе кон тоа да не чувствувам толкова потреба да го вклучам телефонот. Тоа што можев да едноставно да не бидам во една просторија, во една соба и да можам да уживам во природата. И мислам дека баш во 21. век и баш оваа година тоа и недостасува. Конектирање со природата. И на крајот од денот сватив дека ова всушност може да ми прерасне во месечна па дури и неделна навика. И тоа би ми било и некоја порака кон соучениците, кон мојата генерација, па и останатите генерации. Да пробате ваков ден да искусите, затоа што верувам дека ќе ви направи поголема корист од штета. Ти благодарам, Стефан. Мощна, интересна. Иве, јас и тука пишав, доколку некој искусил или да се обидел да примени вакви искуство како и Стефан за медиумска детоксификација, може да го стори тука, нели, во дискусијата да го насподели или пак на блогот на нашата веб страница Стоп дезинформации МК, која што ни е проектна веб страница за да учиме како да бидеме медиумски и писмени за вестите. Со нас денеска е и психијатерот Васка Митова од клиниката за психијатрија. Таа, впрочем, работи со млади луѓе кои што може би се соочили со ваков проблем за кој што денеска говориме. Докторке, може ли да ни кажете првен вака, ајде да почнеме, како што спомена Стефан. Зошто имаме постојано чувство дека треба да го земеме телефонот во рака и за да видиме што се случува на тие наши news feed-ови, кои што се некоја измислена или пак друга реалност?
Благодарам прво за поканата. Многу убава и многу битна тема отварате за, за ова што се случува. Импликациите, односно влијанието на сето ова, го слушнавме нели од предходните излагања и на психологот и на Рамизе. И благодарам, Стефан, за кратката допаминска детоксикација кој што си се направил нели сам на себе. Целта и она што сакаме да го објасниме, пред да стигнат овие психолошки нели разлики во однос на како нели влијат медиумите врз психичкото здравје на младите, би сакала најнапред да го објаснам што е тоа сушност што прави толку да сме нели фатени на телефон или на одреден друг уред. За жал, односно за среќа, нели мозокот, клетките, невроните во мозокот комуницираат меѓу себе со помош на невротрансмитери. Една таква молекула е допаминот, кој што се нарекува исто така молекула на задоволство. Од друга страна и молекула на мотивација да повторно се постигне истото задоволство. И сега да разграничиме кога повеќе, нели кои активности се оние кои што допринесуваат за лачење, подобро лачење на, на оваа молекула. Тоа се користење на интернет, користење на YouTube, користење на разни социјални мрежи, видеоигрите особено, скролање на некакви нели социјални мрежи, односно електронски медиуми, во помала мерка да речеме нели гледање одредени серии, телевизија, се она што го бомбардира мозокот со јаки впечатоци и импулси и доведува тоа истовремено доведува до јако лачење на, на допамин. Кои се активностите кои што не придонесуваат за нели што не прават толково задоволство кога ги извршуваме? Како на пример учење, еве конкретно на младите тоа им е многу многу потребно да речам, учењето, нели читање на книга со сати кое што треба да се одвива текнели во фаза на студиите и понатака да речам се уште во животот, како на пример раскривање на својата соба, чистење на подсредување низ станот, чистење да речеме одредена друга активност која што малце е подосадна за разлика од овие други активности. Кога ќе се створи навика, односно зависност, се ствара зависност на овие активности кои што допринесуваат за зголемено лачење на допаминот, човекот нели се труди одново и одново да го доживее, односно да го искуси тоа задоволство кое што го доживуваме како награда во тој период. За разлика нели од активностите кои што не придонесуваат зголемено лачење, овие другиве ги сметаме како веќе добиваат степен на зависност. Зависи нели колку сати или колку време се троши на тоа. Да направиме паралела со останати зависности. Зависност е, нели постојат зависности од алкохол, од цигари, од разни психоактивни субстанции, дроги и така натака. Но за разлика од сите останати, тие се ограничени во поглед на временската, односно во поглед на возрастната граница. Значи, секаде, нели, пишува алкохол под 18 години, не е цигари исто така и да не речам, нели, патолошко коцкање, мислам, коцкање, нели, или разни други. Немаме, немаме ограничување временско, односно возрастно ограничување на употреба на, на вакви уреди, каде што и на мали деца, од најрана возраст, им се дава за да се смири, нели, детето, за да јаде полесно, да гледа цртани. Па после одредено време само да си бира нели на YouTube кој цртан ќе го гледа. И тоа најдобро можете тука да видите таа потреба од стимулација на допаминот, кога нели мало дете ќе пушти еден цртан, па после веднаш ќе пушти друг цртан, па после веднаш трет цртан, исто како и скролањето нели на одредени социјални мрежи да видам некоја нова и нова, односно нова стимулација, уште малку допамин и уште малку допамин. За жал сето ова има големо влијание врз не само врз физичкиот развој, туку и врз психичкиот развој, како што спомна психологот, ги гледаме последиците во поглед на тешко стварање, односно потешко градење на социјални вештини. Вештини кои што на младата личност се потребни за да направи длабоки релации со врсници, со фамилија и така натака. Зошто се битни овие вештини?
и какво е, нели, какво е нивното влијање кога не се добро развиени. Тешко им е на младите да побараат помош кога имаат потреба. Значи, едноставно таа социјална интелигенција, односно тие вештини на комуникација кои што треба да ги изградиме, бидејќи човекот е социјално битие. Кога веќе нели има потреба, како што кажа психологот, од потврда, односно од прифаќање на, на врсниците во периодот на адолесценцијата, тие врски се или лабилни, или слаби, или многу површни. Комуникацијските вештини кои што се потребни за, за градење на, на добро пријателство, се не секаде, но често, често се, се ослабени. Личностите се чувствуваат младите многу често сами и осамени и се следи на светско ниво пораст на, за жал, на степенот на, на анксиозност, на депресија, дури на обидот за суицид, односно на обидите за, за самоубиство кај млади личности. Фрапантно е зголемувањето на овој процент на светски, нели, во светски рамки и се поврзува почетокот, особено со почетокот на користење на социјалните мрежи. Голема е, нели, импликацијата. Лайкови, па френдови, па анфренд, па кој, нели, ова син што го кажавте вие. Сето тоа, нели, вака многу бенекно изгледа, но делува врз, врз емоциите на младите, кои што се позади одреден профил. Тоа, тоа би го кажале како начин на промена на генерациите и она што го спомна Рамиза, дека, нели, тешко ми е, јас сум свесна или несвесна, нели, дека треба, нели, да се ограничи нивната употреба, но они веќе се раѓаат во свет кога им се сервирани тие, тие податоци, мрежи, социјални се. Така да, тука е, треба да се направи некаков баланс за нивната употреба. Повелете, Александра. На некој начин овие техники, нели, со допаминот и каквото и влие врз нас и нужноста за нели, да посегнеме по социјалните мрежи и да бидеме активни, впрочем, добро го знаат луѓето од индустријата која што ги креират овие на социјални мрежи и точно знаат како да не таргетираат, со кои алатки, за точно за која личност, значи прават еден микропрофил на секој од нас, за да знаат на што најмногу реагираме. Меѓутоа, да се вратиме во реалноста. Вие сте доктор на клиниката за психијатрија. Дали има млади луѓе кои што се соочуваат со овие проблеми кои што беа споменати овде? Значи, чувството на осаменост, зголемена депресивност, намалени социјални вештини, чувството на оттуѓеност, притисокот што го чувствуваат младите, зборам сега за младите, преценили оваа дебата е намината за оваа генерација, тој притисок каков имидж ќе остварат онлайн, дали доаѓаат кај вас вакви пациенти? Така, јас пред се работам со возрастни, односно со млади возрастни и возрастни, значи не сум субспециалист, имам, нели, посебно детска и адолесентна психијатрија, но секако имаме многу пати, да речеме, од искуството амбулантски па и хоспитално, доаѓаат млади, особено со зависност од видеоигри и појава, за жал, многу касно. Немаме толку свест, може би и кај родителите, кога ќе се влоши состојбата, веќе да биде тоа очевидно за секого и веќе да биде на некој начин неподносливо, тогаш во последните, да речем, со една манифестација, на една потешка слика, се бара помош. Треба да се има, неретко е така, иако има и свесни индивидуи кои што знаат дека имаат потреба, нели, од една, од третман порано, да речеме. Но генерално кога станува збор за многу помлади личности, за адолесценти, покасно е јавувањето, кога ќе видат родителите едно агресивно однесување или нонстоп на видеоигри на социјални мрежи, па се занемарува се друго останато, како на пример учење или па и комуникација во домот, функционирање во домот, значи не е во ред едно дете од млада личност, нели, 15, 16, 18 години да биде постојано само во соба на компјутер. Без некакви, нели, релации со домашните, со излегување, со, нели, со средината, со врсници и така натака. Така да има особено пораст, после тоа преминува и во
подоцнежната возраст кај млади индивидуи како 20-тина години, 22, 24 и така натака, каде што евидентна е евидентно е дека се бориме со се повисока стапка на анксиозност, па и на депресивно расстройство. Така да искуството е дека има влијание оваа денешна дигитализација, која што е направена, створена за да ни го олесни животот на некој начин, особено социјалните медиуми, кои што нели самото име име социјални медиуми, но прашањето е дали се реално, дали вистински не прават по-социјални битија или пак асоцијални, односно помалку социјални битија. Ви благодарам, Васка. Ја видов Ана дека сака да се пријави, меѓутоа пред да ја дадам збор на Ана, би повикала некој од учесниците, доколку сака да се вклучи во дискусијата. Тука гледам дека има и доста професори од средните училишта, има доста и ученици, доколку сметат да, дека треба да го споделат нивното искуство, нивните впечатоци за младите, бидејќи секој ден се училници, односно сега се онлайн, да можат да го споделат. Може да се пријавите во дискусијата од страна, во читата од страна, или пак да кренете рака да покажете знак дека сакате. Професоре Насер Мифтари го гледам. Дали има и некој друг? Нека се пријави со камера, за да може да го забележам. Добро. Професоре Мифтари, повелете. Благодарам. Поздрав до сите. Чест и задоволство е да си покрај вакви професори, вакви експерти по сиве овие нешта што нас денеска се повеќе и повеќе на некој начин не мачат. Сме очевици на низа работи кои на вистина не ги посакуваме, посебно ние повозрасните, па од тука, од оваа гледна точка, многу нешта гледам дека може би пак под наводници ќе речам дека ние возрасните сме криви, односно должни за многу нешта што досега не сме ги, не сме ни верувале дека ќе доаѓа толку брзо, па јазот измеѓу генерациите се повеќе и повеќе станува подлабок и поширок. Така да дигитализацијата не би ја сметал за нешто што на вистина не ни создава проблеми, туку напротив, затоа што тоа е нешто, тоа е процес кој го прифаќаме сите ние, и тоа со задоволство, со мерак, со дури и со голема инвестиција кон тоа, се поврзо да бидеме до најдобриот, најефикасниот апарат во севкупната дигитализација, би рекол, до севкупната индустрија дигитална. Јас лично мислам дека ние повозрасните треба малку поинаку да гледаме на се во ова, и место да ги обвинуваме по младите, ние да работиме кон нешто друго, односно тој пристап да биде сосема поинаку. Младите да ги замолуваме на се она што тие знаат и умеат да го споделат со нас. И да им се создава простор на младите за сето тоа што тие го знаат, за сето тоа што тие го поседуваат во овие моменти, и кога ние не знаеме доволно да ни објаснат. Оти мислам дека сите тие негативни нешта што се појавуваат, било тоа сајбербулингот или било што друго, од психолошки, психиатриски аспект, јас мислам дека е недоволното, односно недоволниот простор за младите, односно нашиот опортун, би рекол, став на се тоа што е најново, и тоа најново што е во рацете на младите, некако не сакаме да го
може би груп сум во овој смисол, но некако не сакаме да го признаваме како нешто што е многу потребно. Да не должам многу, моето прашање било во однос на она, како да изнајдеме сите заедно начин за да тој простор се создава, односно да се отвори патот за сите нас за поуспешна дигитализација, односно комуникација со во дигитално време. Благодарам. Благодарам, професоре Мифтари. Ова ви е прашање од милион долари. Тоа би сакале сите, одговорот на тоа прашање сите би сакале да го дознаеме. Ана, по призова, се пријавивте исто за збор. Веројатно ви спровоциравме да се дообјасните за уште нешто. Повелете? Да, еве, мислам дека таман е добро да овој момент дел го искоментирам. Значи, јас ќе се сложам со колегата Насер дека ние не можеме да го негираме постоењето на компјутерската технологија и на... Јас искрено има еден момент на возбуда, на љубопитност, што сите нас не држи да истражуваме на интернет, затоа што тоа е нешто навистина фасцинантно. И го разбирам моментот кај младите, затоа што и тие имаат потреба да си го спознаат светот на овој начин. Она што можеме да правиме, и еве ги повикувам, има доста тука и колеги и ученици, е да учиме да си ја поставиме мерката. Затоа што било кој феномен, ако нели немаме граница и мерка, од нешто што е афирмативно, предизвикува негативни последици. Ние последниве децении навистина има тренд во образованието за компјутер, па е почнавме од компјутер за секое дете, еве сега сме на онлайн настава повеќето училишта. Она што мислам дека не го правевме паралелно со ова е учење, воспитување на младите, на учениците, ја мислам дека сега тоа треба од најмала возраст да се почне, за безбедно користење на интернет и на социјалните мрежи, прилагодено на возраста. Затоа што сега и прво одделение, веќе они имаат искуство со овие различни компјутерски алатки и апарати. И сега, замислете, ние ги пуштаме да децата живеат, паралелен свет комплетно постои од начинот како комуницираат. Вие се имате формална комуникација во училница и секоја клас си има своја група паралелно на Viber и така натаму. Мислам дека сега не е веќе доброволно, туку треба наша задача да биде да ги учиме младите и децата согласно на возраста да безбедно го користат ги користат социјалните мрежи. Тие се има еден, не знам како, што се тие, тие се netiquette, правила за безбедно користење на социјални мрежи, кои што би можеле да ги разработиме со учениците, да се стават во некоја форма и во некои наставни програми, или дури на секој класен час или секој класен раководител или предметен наставник може да разработи со учениците правила кои што ќе значат безбедно користење. Оно што исто така е добро, ова што Стефан го кажуваше, значи да ги поттикнуваме и самите, прво ние возрасните, да учиме како да на некој начин ова зависност што кажа и лекарката, докторката, да си ја препознаваме и да ја ставиме во некои разумни граници. Затоа што сепак ние сме возрасни, имаме други, да кажаме, его снаги, други капацитети на справување и на поставување на граници. Младите тоа се уште го учат во процесот на развој. И тоа е првично нашата задача. Има овде и родители, сигурно сум и ученици. Договорете се во семејството, воспоставете катче или период од денот или еден ден кој што ќе биде Wi-Fi free, кој што ќе биде без употреба на социјални мрежи. Еве, тоа се некои идеи кои што можеме
да ги, нели, чисто да ги издискутирам. Благодарам, Ана. Јас сега повторно би ја принела топката кај докторката. Докторке, вие личите разни луѓе од различни зависности. Гледаме дека од темава излегуваат и некои моменти за кои што можеве и кај вас треба да се обратиме. Тргнала, нели би била доволно само критична и јас. Кои се најчестите совети што ги користите кога личите на некој начин ваква зависност? Тебе и Ана Попризова спомена некои Wi-Fi free катчиња, не знам, ограничување на времето за ручек, додека нели се јадат и веќе нели чисто гледаме нашите деца го користат мобилниот, па и ние никогаш додека јадеме. Што може да направиме за да имаме некој избалансиран онлайн живот? Така, многу убави поенти поентиравме нели денеска. Мојата, да речем, идеја или совет е да не стигнеме до зависност. Значи, да се направи баланс. Балансот е потребен за да се направи одреден договор, да речеме, во фамилијата или во училиштата. Ако збориме за веќе во училиштата, дали е потребно воопшто да ги носат своите телефони децата во училиштата? Младите, без разлика. Или пак да им се одземат на почетокот на доаѓање во школа, за они меѓу малите одмори и на големиот одмор да имаат можност за комуникација меѓу себе и да ги развиваат тие врснички релации, другарства и нели, познанства кои што ќе треба да траат цел живот. Во однос на употребата на уредите во домот, да не преиде некоја граница кога веќе нели ќе се детето ќе биде 10 сати на интернет или на видеоигра или на било што. Значи да гледаме балансот, да го правиме многу предходно. Еден од советите во однос на нели употребата на колку временски би сакале нели да се употребува одреден уред во текот на еден ден, нели да биде како награда за предходно завршена работа на оние активности кои што се како одговорност на ученикот. Ако научи, нели, ако се имаме период нели на учење од еден час, нека биде како наградата 5 минути, 10 минути. Ако треба да се учи повеќе, нека биде наградата, нели, соодветно процентуално да биде, да не биде периодот на награда во текот на денот поголем од периодот на она, нели, на одговорноста, односно на тоа што треба да го заврши ученикот. Родителите да разговараат со своите деца. Многу често ги подценуваме во поглед на нивната моќна адаптација. Сегашната младина е страшно интелигентна. Има страшно што многу да допринесе во овој сегашен свет. Да ги запрашаме колку време би сакале да поминувате на социјални мрежи или колку сметате дека е, колку ви е доволно. Ке се изненадиме може би понекогаш од одговорот нивен, кој што би бил разумен одговор. Нека е саат, два, три. Ниедно дете нема да рече, нели, свесно кога ќе го запрашаме, колку сакаш да поминеш по денот, па 12 саати. А тоа некако несвесно, нели, кога нема некои правила граници, се развлекува во текот на целиот ден. Значи, кога ќе го структурираме времето и, нели, одговорност на наставниците во училиштата, да речем, да се наметнат одредени правила на однесување, правила што е, имаме правила за многу друго однесување, ама за ова конкретно е нешто ново, треба ново правило да се измисли за оваа нова употреба, нели, во училиштата на вакви уреди. Нови правила и правила исто во домашната средина. Со разговор, со младите, нели, колку сакаат они да поминуваат време. И тоа време да биде некое разумно време. Не ве слушаме. Се извинувам, благодарам. Доколку нема некој друго прашање, значи тие што би сакале да постават прашање, може да се зајават или да го исклучат микрофонот, ќе ги слушнеме, ќе им дадеме збор. Меѓутоа, уште едно прашање што би сакала да поставаме,
се гледаме дека овие проблеми не се наша реалност. Ниту пак сме единствени во светот кој што се соочуваат со овие прашања. Проблемот е од другава страна, колку институционално сме свесни дека за ова што ни се случува, бидејќи ние по долги години работиме со ова, она што ни недостасува се некои стручни анализи и истражувања за да видиме реално, прецизно и континуирано да видиме што ни се случува со нашите деца, меѓутоа и со повозрастните генерации. Дали имаме медиумски зависни луѓе, зборувам за граѓани кои што свесно или несвесно знаат или не знаат да го трошат своето време онлайн, пред се поради спознавањето или непознавањето на техниките што се користат во дигиталниот маркетинг, односно како да бидеме онлайн присутни. Еве, дали тоа се работи на имало некои обиди меѓу психолозите да се развие ова вакво некој прашање, меѓу наставниците, некоја иницијатива од Министерството за образование, од клиниката за психијатрија и така натаму. Ана? Јас можам да кажам дека за такво структурирано истражување немам информации дека постои. Ние сме правеле повеќе некои по, да кажам, фокусирани истражувања, да кажеме колку е сајбербулингот присутен, кои форми се случуваат. Тоа можам еве да кажам некоја информација. Меѓутоа, на ниво на популација не сме правеле, а јас сум сигурна дека другите возрастни групи, значи ние како возрастни над нели по завршување на адолесценција, исто така има многу зависници и меѓу нас. И тоа е нешто што можеби треба да се сензибилизира јавноста, да се зборува за тоа, бидејќи не се препознава, а е многу битно и не знаеме докаде и во која насока може да оди. Оно што знам информација дека во Кина, например, има цели клиники каде што третираат адолесценти кои што се зависни од интернет. И тоа е веројатно нешто што треба да се отвори како прашање и да се разгледува и да се истражи прво, добро велите. Би се надоврзала, не знам дали ме слушате, би се надоврзала, ова е многу нов проблем во текот на предходните години. Не можеме да сме скрос спремни за нешто толку ново, што галопирачки не обзема. Во поглед на нели на мојата професија ги гледаме последиците од кога ќе настанат нели пострашни последици во поглед на нарушување на релации на фамилија, нарушување на нели има влијание врз фамилија, нарушување на времето нели кое што го има една личност во текот на еден ден, нарушување на финансиски план и така натака. Да не чекаме, веројатно е потребна повеќе да кажеме едукација, медиумска едукација, еве пак преку медиуми, ама тоа е тоа начинот, нели е тој на информирање сега во ова време. Едукација за вистинското влијание и начин некаков да се направи одреден баланс. Кога би знаеле свесно, нели, што точно значи ова преголема употреба на медиум, односно на социјални мрежи, пред се на интернет, на YouTube и така натака, и какво влијание има потоа врз психофизичкиот развој на младите, секако дека би направиле одредени, да речеме, да се потрудиме и родителите, и останатите, еве наставниците, како втори родители одговорни за воспитувањето, да се обидеме, нели, заедно сите да едуцираме во поглед на прекумерната употреба, да се разбереме, значи да не оцрнуваме комплетно сега употребата на овие уреди. Едноставно и не е можно, веќе живееме во еден нов век за разлика нели од моето детство да кажам, па и на повозрастните туку учесници со сама различни се времињата во кои што живееме. И ова време нуди и многу позитивни страни за ева социализација, па во овој период на пандемија, да речем, начин некако да останеме во контакт со пријатели и со фамилија е
видеоврска, на видеоврска да се видиме со, па и на групни, да речеме, нели, видеоврски со пријателите. Но сето тоа да има една доза на умереност и доза на да се знае кога да се прекине. Да не оставиме на волјата на младите и на оние кои што се најзависни веќе, ако преде во степен на зависност, бидејќи кога станува збор за зависничко однесување, тешко е само по своја волја детето да престане или возрастниот, оној кој што има таа зависност. Потребна е свесност и критичност од страна на фамилијата за да се укаже, за да се, нели, донесе, да речеме, на некаков третман, психолошка поддршка и така натака. При крај сме, тука би избривме еден мошно интересен коментар од средношколка, од Анастасија Пешевска, вели дека во денешницата, барем за нас средношколците, е тешко да се дистанцираме од социјалните мрежи. Најпрво би ја навела наставата, која што е онлайн, точно е тоа, потоа филмовите. Уште од кога немам слушното дека некој ќе оди во кино, театар, мислам дека секој треба да си ја зацрта својата цел да поработи на себе како единка и премалку да возможи дистанца од ова социјално секојдневие. Имаме уште еден коментар од Ангела Цветановска. Вели дека е ученичка по прва година и секој ученик треба да си го организира времето за користење на социјалните мрежи и интернетот, денот измина преку телефон, да го замениме со прошетки или да ги видиме природните убавини на двор. Јас тука накусо би заклучила првим дека време тоа и нашето истражување го покажа, дека поминуваме премногу време онлайн, најчесто повеќе од половината од испитаниците се изјаснили дека поминуваат од 1 до 3 часа онлайн. Стефан, секунда само. Она што е исто така битно е да ги препознаеме состојбите и кога настанува проблем. Поправете ме, Ана и Васка, ако грешам. Значи, тоа се да реагираме кога ќе забележиме намалени социјални вештини, чувство на комфорна зона и неизлегување во реалноста наспроти онлайн светот, хиперконектираноста, значи чувството да сме постојано онлайн, и утврдување на неколку клучни совети. Со советите би заклучила, би ја завршила ова дискусија. Стефан, повели, една минута имаш. Како одлична препорака за крај на оваа дискусија, би го навел филмот «Социјална дилема», која што последниот месец е многу популарна на Netflix. Во филмот се работи за создавачите на овие апликации кои што ги користиме денеска за Facebook, Instagram, Twitter и така натаму, Pinterest, YouTube, Snapchat. И тие зборуваат всушност за штетата која што ја направиле и го објаснуваат алгоритмот на овие социјални мрежи и како тие се всушност направени за да не направат зависни. Некој би кажал дека се до психолошката состојба на поединецот, меѓутоа очигледно е дека масовноста на користење на овие социјални мрежи предизвикува да имаат толкав голем замов и толкав голем ефект. Па за секој што сака малку повеќе да дознае, да проучи за на оваа тема, би го препорачал овој филм дефинитивно. Исклучен ви е микрофонот. Благодарам. Благодарам Благој Трајков за тоа го кажував името на Netflix документарен филм кој што предизвика силни реакции. Тука би напоминала дека има мощно интересна книга од еден од креаторите на Cambridge Analytica кој што всуштина прави микротаргетирање, психолошки профил на корисниците на социјални мрежи, кои што знаеме како заврши целата оваа афера, нели, се доведуваат во прашање и легитимноста на изборите. Имаме еден коментар каде што били дека овакви теми треба да се имплементираат во наставните програми, по-конкретно во одленскиот час. Не знам дали тоа е возможно. Верувам дека се дискутира, меѓутоа дали на ваква форма. Добро, Ана уште ги дополнува дека некои,
веќе зборуваме за препознавање на состојбите на проблемот, значи зависност, што се може да доведе до тоа, значи намален училишен успех, поспадност, главоболка и се исто така што пропратни ефекти од потенцијална зависност. Значи, намален сон, намалена активност и така натаму. На крај, Ева би завршила со неколку совети кои што се начнаа за време на оваа дискусија. Значи, договор дали е потребно одземање на телефонот, временско ограничување, комфорна Wi-Fi free зона, и необходен разговор и во семејството и поддршка од пријателите за да се препознае проблем. Ви благодарам на сите за оваа мощна и интересна дебата. Повеќе информации за ова што дискутиравме денеска ќе објавиме на веб страницата Стоп дезинформации МК, вклучувајќи ги клучните поенти што беа изнесени на денешната дебата. Ви благодарам на сите.